Почитувани колеги, професори во постојан и дополнителен работен однос, уметници од практика, почитувани професори во пензија, драги студенти на Факултетот за музичка уметност. Ве поздравувам на овој значаен ден, 6 декември, денот на Факултетот за музичка уметност, во годината кога одбележуваме значаен јубилеј 55 години од основање на нашата институција. Ми представува особено задоволство да ви ја честитам оваа годишнина на факултетот, првата високообразовна и научна установа од областта на музичката уметност и балетската педагогија во Македонија, во состав на првиот универзитет, Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје. Нашиот факултет беше основан во 1966 година како резултат на усилбите на повеќе видни македонски музичари и интелектуалци, поттикнати со успешниот развој на музичката култура и образование во земјава. Со законот за основање на висока музичка школа, донесен од Собранието на Социјалистичка Република Македонија, се отвори патот по кој веќе децении достоинствено и сигурно чекори нашата институција. За периодот од половина век и пола деценија на Факултетот за музичка уметност дипломирале, магистрирале и докторирале над 3000 студенти. Меѓу нив се плејада музички уметници и теоретичари, како и музички балетски педагози кои имаат постигнато забележителни успеси во своите области. На овој ден со благодарност се сеќаваме на нашите предходници, генерации истакнати уметници, научници и композитори докажани во своите области кои со својот труд и заложба ги поставиле темелите на високото музичко образование, а понатаму ги продолжувале традициите и донесувале неминовни новини соодветни на духот на времето. Сите тие несебично ги споделувале своите богати знаења и искуства со бројните генерации студенти и го граделе ликот и реномето на нашиот факултет. И денес на Факултетот за музичка уметност предаваат наставници и соработници чии имиња се добро познати во Македонија и надвор од неа. Некои од нив поседуваат дипломи за завршено високо образование и за повисоките научни уметнички степени токму од оваа институција. Наставниците и соработниците на факултетот ја продолжуваат традицијата за посветена работа со студентите кои ги совладуваат тајните на музичката и балетската професија, убава, благородна и достоинствена. 55 годишниот јубилеј на Факултетот за музичка уметност го одбележуваме во условите на пандемијата на COVID-19, која попречи многу планови и негативно се одрази врз целокупниот живот не само кај нас, но и во светот, а особено беа погодени токму уметничките професии и дејности. Сепак, како факултет успеавме да се справиме со предизвиците, да чувувајќи го континуитетот на наставата и остварувајќи значајни проекти, концертни настапи и научни предавања онлайн и во живо, во кои беа вклучени голем број студенти и професори. Во рамките на јубилејната прослава се одржа концертна серија «Музика вива» во чест на 55 години ФМО и започна циклус онлайн предавања «Научни среди». Вечерва ќе се одржи свечениот концерт на кој ќе учествуваат студентите од повеќе студентски програми на ФМО со програма која ќе ни ја прикаже единствеността на музичката уметност и незиниот природен спој со танцот. Искажувам мојата искрена благодарност на сите наставници и студенти кои и во овие неповолни околности успеваат да постигнат одлични резултати во образовниот процес и да ги представат пред широката јавност. Во оваа пригода дозволете ми специјално да им се обратам на оние кои за нас се особена радост и гордост и кои токму на овој ден по традиција ги честуваме и промовираме. Тоа се нашите дипломирани студенти на прв и втор циклус студии. Почитувани дипломирани студенти, иако сме спречени да ве видиме собрани заедно и да ве честитаме во живо, не се сомневајте дека нашата добра мисла за сите вас и почита кон вашиот труд и заложби, заедно со трудот и заложбите на вашите професори и уметнички соработници, постојано е присутна. На овој ден, на 55-та годишнина на нашиот факултет, ви го честитам дипломирањето и ви посакувам да се реализирате во професијата и да бидете среќни во живот. Секогаш сте добро дојдени на факултетот, како за стручно совршување на повисоките циклуси на студии, така и за размена на мисли и искуства за помош и поддршка. Уште еднаш на сите вас, сегашни и поранешни наставници, поканети уметници, административен и службен кадар, на сите сегашни и поранешни студенти на Факултетот за музичка уметност, во кој дел од светот и да се наоѓате, ви ја честитам 55-та годишнина на нашиот заеднички дом. Посакувам сигурно чекорење напред, справување со сите предизвици, начувување на традициите и отвореност кон новитетите. И нека ни доаѓаат нови генерации млади луѓе кои се определуваат за нашата одговорна и убава професија, за да можеме заедно да придонесуваме за развојот на македонската и светската музичка и танцова култура и уметност
и да им ги представуваме трајните уметнички вредности на голем број луѓе. Покрај се друго, на сите ви пожелувам добро здравје и среќа. Благодарам на вашето внимание.